Општинското основно училиште Гоце Делчев Штип во рамки на програмските активности по повод големиот христијански празник Велигден традиционално ги организираше Игрите без граници Велигден 2017. Учесници на овие игри се учениците од прво до петто одделение. Традиционално кај нас веќе девета година по ред, воочи на велигденските празници, се одржуваат Велигденски спортски игри, во кои учесници се учениците од прво до петто одделение. Оваа година имаме по осум учесници од секое одделение, се натпреваруваат во четири игри и секако во секоја игра повторно го одбележуваме велигденскиот дух, значи јајцето е присутно во секоја игра. Понатаму ќе приметите дека навистина игрите се интересни и се прилагодени на возраста на децата, така да бидат возбудливи и интересни за учениците од прво одделение, значи не само и за поголемите ученици. Учениците со посебно задоволство учествуваат на Игрите без граници. Овие игри се многу убави што се одржуваат пред Велигден, затоа што се забавуваме, има многу забави и играме. Во празникот Велигден овие игри се одржуваат веќе неколку години, затоа децата овде се забавуваат играјќи ги овие игри. Јас ќе учествувам во една игра со врзани нозе. Со спортско-рекреативни активности и најмладите од детската градинка Астибо денес беа дел од Велигденски крос. Организирањето на вакви спортско-рекреативни активности е дел од редовната програма, од реализација на редовната програма во детската градинка Астибо. Овој крос го организираме да го одбележиме и празникот Велигден, а иначе секоја година задолжително два пати организираме вакви активности со децата од средна и голема група. Како што можете да видите, денес се присутни околу 400 дечиња. Ова е многу важно за нивниот правилен психофизички развој и за понатамошно развивање на целокупната личност на децата. Воочи на Велигден, во сите општински основни училишта се организираат активности за боење јајца, изложби и чествување на Велигден.